Започна реконструкцијата на улица Борис Кидрич во Штип од крстосница Дујле до зграда Промаја. Како што истакна градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, оваа улица никогаш претходно не била реконструирана и затоа секоја година се соочувале со проблеми како што се чести дефекти на водоводната линија и прекопи. Улицата ќе се реконструира во период кога има најмала фреквенција во градот. Она кое што во моментов се работи е на улица Борис Кидрич, почеток со комплетна реконструкција на една од најпрометните и главните сообраќајници во нашиот град, од крстосницата Дујле до зграда Промаја. Станува збор за една амортизирана улица која во минатото никогаш темелно не била реконструирана и затоа секоја година практично имаме проблеми со самата сообраќајница, со честите дефекти на водоводната линија, со честите прекопи, со амортизираниот асфалт, со нервозата кај учесниците во сообраќај. И затоа одлуката за целосно да се реконструира улицата Борис Кидрич од зграда Промаја до крстосницата Дујле ја донесовме во период кога имаме најмала фреквенција во централното градско подрачје. Градоначалникот Јорданов посочи дека од 25-ти овој месец ќе има делумно и целосно затворање на главната сообраќајница Борис Кидрич. Првичната фаза која што деновиве ќе се работи, предвидува ист сообраќаен режим, без позначајна промена, но веќе од 25-ти овој месец ќе има целосно и делумно затварање на главната сообраќајница Борис Кидрич од зграда Промаја до крстосница Дујле, за да може јавното претпријатие ИСАР да работи на подземната инфраструктура, на водоводната инсталација, делумно онаму каде што има проблеми, секако и на канализационата, фекалната, за конечно долгорочно да го решиме овој проблем. Директорот на јавното претпријатие ИСАР Александар Арсовски тврди дека сите вработени во јавното претпријатие учествуваат во работните активности за решавање на долгогодишниот проблем. Тој додаде дека улица Борис Кидрич е подложна на чести дефекти на водоводната и канализационата мрежа. Директорот Арсовски истакна дека штипјани ќе се снабдуваат со чиста вода за пиење. Сите вработени во јавното претпријатие даваат сѐ од себе, затоа што знаат дека по завршувањето на овие работни активности ќе се реши еден долгогодишен проблем на граѓаните на општина Штип. Имено, улицата Борис Кидрич е рак рана кога станува збор за честите дефекти на водоводната и на канализационата мрежа. Во многу чести случаеви интервенираме и ги санираме тие дефекти. А конечно, во соработка со општина Штип и градоначалникот наидовме на разбирање и пристапуваме кон поставување на целосно нова водоводна и на дел од улицата Борис Кидрич канализациона мрежа. Проектот предвидува, значи, зафат во должина од некаде 360 метри. Конечно, цементно-азбесните цевки ќе отидат во историјата и граѓаните на општина Штип заслужуваат и ќе се водоснабдуваат со чиста бактериолошки хемиско исправна вода за пиење преку една нова современа водоводна линија. Како што спомна градоначалникот, зафатот ќе чини некаде околу 3 милиони денари. За целосната реконструкција се предвидени околу 3 милиони денари.